Земјоделците очекуваат сончево и суво време во подолг интервал за да ја започнат жетвата на оризовата култура. Иако символичното зажнејување се случи на 21 септември во атарот на селото Чифлик, жетвената кампања се уште го очекува официјалниот старт. Доколку во наредните неколку дена времето биде суво и сончево, веќе во втората половина на неделава, првите комбајни може да влезат во полињата и да започнат со собирањето на овогодишната реколта. Земјоделците главно се задоволни од состојбата во нивите, бидејќи класијето на тежното и гарантира просечен и надпросечен принос. Имаме наши 35 декара и 30 имаме под наем, и 165 декара. Како ова година? Има ли квалитет? Па, мислам дека треба да има. Се надаме се. Има уште месец дена, може ќе почнеме со жетвата. Поголем дел од земјоделците се жалат дека во полињата има повеќе од вообичаено плевели, што е последица на неефикасноста на пестицидите при пролетното прскање. Малку препаратите не задоволат оваа година и прошлата година да решиме. Ама во Ризона да, не се ефикасни. А и мислам дека ќе задоволат, ќе има 600 кила, просек треба да искочи. И оваа есен земјоделците го искажуваат задоволството од родот и од субвенциите, а се друго е под потребното ниво, особено од купните цени кои се на половина од тие што треба да бидат. Па едино ако и не се и субвенциите, значи треба да не се произведува. Ич па нема што да тражиш. Така е, земјоделието е многу запоставено сега оваа година поготово, ај прошлата година идеше 50 таму, што те знам, со 25 идеше некој, а оваа година е многу загрозена. Ако не ги даде и тие 5 динари што луѓето го чуваа оризо, многу тешко. Во секој случај пред оризо производителите во Кучанската Котина престои тешка задача да го соберат родот од нивите, а за преговарање и договарање околу цените има време.